Цва ноќ ми билјбилј пропеа. Еден од ретките примероци на книгата Народни песни од Тетово. Од неговата лична библиотека, хроничарот Дарко Гавровски го споделува со пошироката јавност преку интернет. Тетовските староградски песни собрани во книгата, објавена 1972 година, од сега се достапни и во дигитална форма, во рамки на проектот Дигитализација на тетовското наследство. Уште од 2013 година започнав со проект на дигитализација на тетовското наследство. Токму така и се нарекува, дигитализација на тетовското наследство, во кое што има новински исечоци, скенирани, стари од Тетово, кои што веќе не може да се најдат, сигурно не може да се најдат електронски, а хартиено уште потешко, така да бидат достапни на идни истражувачи на тетовското минато. Тука се новински исечоци, во последно време и видеа, над 1000 фотографии и најзначајно книги кои се однесуваат на Тетово. Значи, една електронска тетовска библиотека со е-книги. Една од нив која јас и не очекував дека ќе има толкав голем интерес, е токму книгата, ова е мојот личен примерок, Народни песни од Тетово. Ова е моја книга од мојата богата домашна библиотека, со можеби најбогата во Тетово, со книги кои се однесуваат за Тетово. И решив да ја направам на моја лична иницијатива достапна за тетовчани, особено што доста ја бараат. Оваа книга е објавена 1972 година и тоа на иницијатива на Јован Дамјановски и Андро Апостолски, членови на тогашниот хор при Културно-уметничкото друштво Илјо Антески Смок, а повод било, еве, стои овде на втората страница, 1922, 1972, значи 50 годишнина од формирањето на клубот. Значи, по повод 50 годишнината ја објавуваат, оваа година славиме 100 годишнина, значи, како мој придонес за 50 години од објавувањето на оваа книга и 100 години токму од формирањето на пејачкото друштво Бенички во Тетово, решив да ја дигитализирам за сите тетовчани. Гавровски вели дека процесот на дигитализација е многу важен, затоа што сѐ повеќе луѓе се насочени кон интернетот. Битни се овие податоци колку што се и достапни. Ако оваа книга е битна, но не може никој да пристапи до неа, тогаш ќе исчезне и вредноста на таа книга. Токму затоа ги објавив оваа книга, триесетина книги, следат деновиве уште книги кои што лично ги скенирам, ова е скенирано страна по страна, составено, за да се стават, за да бидат достапни. Дигиталната верзија на Народни песни од Тетово, како и повеќе други значајни книги, се достапни преку електронската библиотека на Гавровски, а линк до неа е објавен на неговата група на социјалната мрежа Фејсбук „Го љубим Тетово“.